Новата цена на струјата, локалната самоуправа на Штип ја става во драматично лоша финансиска ситуација, од која излез мора да се бара ургентно. Досегашните сметки за струја ќе станат енормни, а локалната самоуправа и јавното предпријатие ИСАР толку пари немаат ни случајно. Имаме сериозен проблем кој што практично од 1 јануари 2022 година ќе значи 4 пати повисока цена за електрична енергија, првенствено на јавното предпријатие ИСАР, кое што е најголем потрошувач на електрична енергија. Ако просечно досега на месечно ниво стигнувале месечните фактури до 4,5-4 милиони денари, со новата цена на струјата фактурите ќе бидат нешто околу 20 милиони денари. Ова значи дека трошоците на месечно ниво ќе бидат поголеми од приходите. Овој момент бара итно решение, бидејќи во прашање доаѓа основната дејност на јавното предпријатие ИСАР, производство и дистрибуција на вода. Покренавме иницијатива преку ЗЕЛС, ќе разговараме преку пратеничката група за да се покрене решавање на овој проблем. Во комуникација сум со другите градоначалници, исто така кои што се засегнати, се со цел да се изнајде решение. Сериозноста на состојбата отвора и друго, исто така сериозно прашање, кое се однесува на евентуалното покачување на цената на водата. Не би сакал граѓаните да го плаќаат, затоа што и така имаме ценовни шокови, така имаме висока инфлација. Практично ќе се соочиме со сериозен проблем кој што во наредните неколку денови ќе треба да донесеме одлука како ќе го решаваме. Освен локалната самоуправа на Штип, во идентична ситуација се и останатите општини од регионот и јавните предпријатија. Преку ЗЕЛС има најави за барање за државни субвенции за плаќање на струјата, но засега конкретно решение нема.